Пензионерите кои се на бањско лекување во Негорски бањи денеска за ручек во посета го има министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Задоволството не го крија пензионерите кои на иста маса седеа со Спасов. Велат дека се презадоволни од условите во кои престојуваат и дека во најголем дел од нив досега не можеле да си ги дозволат престојот во бањите. Треба што почесто да се користи баш вака масовно како што е ова организирано. Прекрасна работа и фала и на владата. Сврши работа, овај пат не донесе на право место. Ќе замени оваа влада некогаш, али ќе се памти што се дало и кое што биле. Мислам дека е нај. Во наредните години сигурно дека повеќе пати ќе посетуваме бања. Комплетно ви е бесплатно лекувањето? Да, комплетно до сега. Преубаво е. Спасов истакна дека и годинава 5500 пензионери ќе искористат оваа бесплатна услуга, која се состои од 6 полни пансиони, бесплатен превоз, здравствени прегледи и бањски третмани. За оваа година приоритет во користењето на бесплатната банјско-климатска рекреација имаат корисниците на пензија кои што имаат пониски пензии, кои што подолго време се со пензија, меѓутоа исто така и корисниците на инвалидски пензии со над 80% инвалидност, како и корисниците на пензии кои што во минатото биле рудари и работеле во подземен ископ. Драги Аргировски потврди дека од година во година интересот е се поголем за бањско лекување од страна на пензионерите. Пензионерите 7 дена се ослободуваат од тие домашни проблеми, доаѓаат до нивна рекреација, првпат доаѓаат во контакт с голем број од нив со вакви убавини како што се тука во Негорски бањи, во Цар Самуил, во Катановска бања и во Дебарски бањи Цапа. До сега преку проектот за бањско-климатска рекреација повеќе од 22.000 пензионери ги почувствувале благодетите од лековитите води низ Македонија.